Почитувани гледачи, добра вечер. Вие сте со анализата на Телевизија 24. Македонската политичка криза сѐ уште трае. Протестите на Граѓанското здружение за заедничка Македонија се одвиваат во градовите секој ден, секоја вечер, но на тие протести има и инциденти, претепани се веќе и новинари, но во македонското секојдневие има и една нова појава. Имено новинари, професори, граѓански активисти веќе се напаѓаат на улиците, во нивните домови. На нив им приоѓаат непознати лица, организирани во помали групи, кои ги снимаат тие напади, кои се физички, вербални и напади кои во секој момент може да предизвикаат поголемо насилство или поголем инцидент. Ние вечерва ќе зборуваме за сето она што се случува, што е поврзано со ова секојдневие, но и со насилството како феномен кој е сѐ почест во оваа политичка криза. Вечерва со нас во студиото е Борјан Јовановски, новинар кој е еден од нападнатите. Тука го имаме и професорот Ѓорги Тоновски, социолог, а очекуваме во секој момент да ни се придружи и Џабир Дерала од невладината Цивил. Со емисијата ќе почнеме веднаш по рекламниот блок.